Синдикатот не сака да слушне за намалување на административните плати. Од владата бара, доколку добие предлог за рестрикција на платите, истиот да биде одбиен. Според синдикатот, ваквиот предлог е радикален и директно ќе влијае врз работниците кои се најмалку платени. Затоа бара итно да се воспостави социјален дијалог и да се слушнат мислењата на синдикатите и на економските експерти. Сметаме дека предложените мерки директно ќе удрат врз работниците што реално се и најмалку платени во државата. Особено, реакциите се жестоки од страна на просветните работници, кои во интерес на учениците, индиректно и на државата, вложуваат надчовечки напори преку алтернативни форми и методи во домашни услови да ја реализираат планираната програма. Се наведува во соопштението од СОНК. Од СОНК на своја страна го земаат и искуството од другите држави, кои исто така се соочуваат и ќе се соочат со економски последици од пандемијата. Анализите покажале дека во ниту една соседна држава нема предлог за кратење на платите. Реакцијата на СОНК доаѓа откако лидерот на Социјалдемократскиот сојуз, Зоран Заев, најави дека до владата ќе достават сет на мерки за надминување на економските последици од кризата. Меѓу другото, еден од предлозите е на вработените во јавната и државна администрација, со исклучок на одредени категории вработени, за април и мај да им се исплати минимална плата.